17 години, 83-годишниот штипјанец Александар Трајковски обезбедува хуманитарни пакети за Бадник и Божик. Истото го направи и оваа година во соработка со Црвениот крст. Дури сум жив, ќе донирам. Хуманиот пат Трајковски го гради 17 години, но од следнава причина. Поводот беше по Свети Никола, 28 декември се почина мојата сопруга. И јас се одлучи за Нова година да давам пакети. Ама Нова година, мислам, беше за мене не е празник, него е измислен празник. И одлучи да префрли се за Божиќ да давам. Значи, за Бадник соберат се луѓето, фамилиите се соберат, да се направат јадење, да се соберат деца, фамилии, мајка, татко, сите да се соберат. Една од корисниците на помошта е и Соња Мемедова. Му благодариме на донаторот, нека е жив и здрав, значи секоја година не не забрава, не повикува тука од Црвен крст, ни доделува пакетче за Бадниковата вечер и за Божик да имаме. Од Црвениот крст повикуваат на солидарност и во оваа прилика. Ова нека биде, еве, еден позитивен пример и за нашите останати хумани сограѓани кои што имаат можност и пред се желба да го споделат она што го имаат со оние кои што помалку имаат.